Има премногу закони за кои што, да кажам, ни ги посочија што не смеат да се прават. Едно од нив ти е, на пример, не смеат било која религиозна заедница да палат огин на јавно место. Не смеат да шират омраза на некоја друга религија во јавност. Не смеат за време на ритуал, на пример, да имаат некоја ептен гласна музика која што можеби би била вознемирувачка за другите. И ред други работи кои што самиот закон ти ги дава, што не смеат да се прават, значи кои што треба да се почитуваат не само ние, туку воопшто сите религиозни заедници кои што се доставува како документ. Така да, да, дефинитивно е демократска држава и се уверив искрено дека секој има право на се и сум преблагодарен за тоа.